Жените во Охридско-Струшкиот регион сѐ повеќе се охрабруваат да го пријават насилството. За само една недела на подрачјето на СВР Охрид пријавени се три случаи. Во првото тромесечие од оваа година евидентирани се 18 случаи на семејно насилство, додека во истиот период лани бројот изнесувал седум. Фокусот на полициските службеници е ставен токму на решавањето на овие сторени кривични дела, односно на кривичните дела поврзани со семејното насилство. СВР Охрид има формирано тим кој што исклучиво работи на оваа проблематика. Овој тим има одлична соработка со Центарот за социјални работи и во координација со јавниот обвинител се превземаат мерки за сузбивање и, се разбира, за приведување и поднесување на соодветни пријави против сторителите. Првиот контакт што го прави жртвата на семејно насилство, речиси во сите случаи, е пријавата во полициска станица. Од Охридската полиција најавија дека стартуваат со превентивна кампања со граѓаните, сѐ со цел подигање на јавната свест за превенција и заштита од семејно насилство. Во тек се повеќе едукативни кампањи на целото подрачје што се спроведуваат од страна на Одсекот за превенција. И тоа значи дека полициските службеници со граѓаните, со целните групи, да речам, од 7 до 77 години, реализираат одредени контакти, разговараат со нив, ги упатуваат на одредени информации кои што се карактеристични за препознавање на појавните форми и облици на семејното насилство. Портпаролот на СВР Охрид Димовски вели дека нулта е толеранцијата кон сторителите на овие кривични дела и против нив се преземаат соодветни законски мерки. Во текот на првото тромесечие од оваа година поднесени се 10 кривични пријави против 10 сторители, додека минатата година истиот период имало четири кривични пријави против четири лица за семејно насилство. Нина Ритоновска, Сител телевизија.